Собственици на неколку турски компании што се занимаваат со производство и трговија со ориз, вчера во Кочани седнаа на заедничка маса со кочанските оризопроизводители и преработувачи за да ја разгледаат можноста да се најде поширок пазар на кочанскиот ориз. Турските бизнисмени заинтересирани за откуп на кочанскиот ориз сметаат дека сортите се квалитетни и дека одговараат на барањата на турскиот пазар. Турски експерти уште пред неколку месеци поставиле опит во Кочанско за да одгледуваат 4 нови сорти како дел од соработката помеѓу турската компанија ТИКА и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Земјоделци од Штипско, Кочанско и Виничко добија по 200 килограми семенски материјал, а сеидбата, вегетацијата и заштитата ја следеше Земјоделскиот институт. Експертите оцениле дека сортите одлично напредуваат, а за не полн месец, како што се најавува, се очекуваат и првите приноси. Земјоделците од проектот очекуваат пред се добивање квалитетен семенски материјал, но и промена на навиките во производството на кочанскиот ориз. Општина Делчево објави конкурс за доделување на награди за афоризми на тема «Внимавај слива». Конкурсот се распишува врз основа на член 55 од статусот на Општина Делчево, а по повод Интернационалниот фестивал на афоризам Пијанец 2013, кој се организира во состав на манифестацијата «Пијанечки денови на сливата 2013 година». Со творби афоризми на тема «Внимавај слива» може да учествуваат автори од Македонија и странство, почитувајќи ги следните критериуми. Секој автор испраќа сет од 10 до 15 афоризми. Делата да бидат шифрирани на задната страна да се напише шифрата, а во посебен плик да се достават следните податоци: име, презиме, адреса и електронска пошта на авторот. Секој автор може да учествува со најмалку 3 сета. За најуспешните автори и дела ќе се доделат награди. Специјална жири комисија ќе одлучува за наградите, а за најуспешните автори и дела ќе следат награди. Авторите своите творби може да ги достават најкасно до 10. септември 2013 година. Повеќе информации може да добијат на веб страната на Општина Делчево. Денес се одбележува 103 години од раѓањето на мајка Тереза. Во рамки на одбележувањето пред спомен куќата во Скопје ќе се одржи проекција на интервјуто со мајка Тереза, дадено за ирската телевизиска куќа, и презентација на дел од уметничките слики на македонско-канадскиот уметник Майкл Клос. Инаку, интервјуто со мајка Тереза е направено во Ирска во 1974 година, во кој таа говори за својата мисионерска работа и за незиниот народ. Проекцијата на филмот, кој е дел од годинашната програма за остварување на националниот интерес во културата за 2013 година, ќе се одржи на 25 август во Летниот театар во спомен куќата на мајка Тереза со почеток во 20 часот. Дел од сликите ќе бидат продадени со аукција, а средствата од нив ќе бидат искористени за добротворни цели.